Пензионерскиот бунт продолжува. Линеарно покачување од 5000 денари и минимална пензија помеѓу 18 и 20 000 денари се веќе добро познатите барања на револтираните пензионери, кои во повеќе градови низ државата секојдневно протестираат. Велат дека се жртви на транзицијата и приватизацијата и посочуваат дека со моменталните месечни примања немаат достоинствен живот. Тешко е, меѓутоа ќе истраеме. Имаме премногу би рекол многу притисоци. Дури и ова наше протестирање пред странските држави е интернационализирање на нашиот проблем со цел да видат што тоа пензионерите и зошто тоа пензионерите во Македонија излегуваат на улица како единствени Балканот во Европа и пошироко. Понизата протести кои изминативе месеци ги организираа пензионерите широм државата, тие не одстапуваат од своите барања, а сега имаат и понуда до владата. Доколку не успеат на друг начин да ни помогнат, тогаш нека ни донесат 100 авиона во Скопје и сите ние кои што сме пензионери со мали примања 15, 13, 12 илјади денари, да не качат во авионите и нека не носат во Америка и во Европа, да можеме таму да преживееме некоја година, затоа што овде со 12 илјади денари тешко ќе можеме да преживееме. Нов масовен протест најавиа револтираните пензионери за следниот месец во Скопје, но овој пат своето незадоволство ќе го искажат пред странските амбасади со цел интернационализирање на нивните проблеми.